Еден од ретките културни настани во време на пандемија во Гостивар беше денешното отворање на изложбата на познатиот уметник Мице Јанкуловски Мицко. Неговите дела се изложија во малата сала на Центарот за култура Асном во рамки на одбележување на 50 години творештво. Карактеристично за Јанкуловски како ликовен уметник е што ја користи исклучиво црната боја. После 50 години сфатив дека црната боја го има сѐ. Тоа е, можеби, надбоја, како што вика познатиот италијански куратор и историчар на уметност, алфа и омега на Венецијанското биенале Енцо Ди Мартино, боја на сите бои. Во црната боја со самата структура, вие ако стоите, ако се движите по самата слика, ќе видите дека како што се движите и самата слика се движи. Или ако ставите лајт шоу или природно светлото како што се движи, вие сликата од момент во момент различно го доживувате. Тоа е тоа движење што јас всушност се обидував 50 години да го сфатам. Гостивар денеска има чест и прилика да го виде еден од поголемите уметници во Македонија, Мице Јанкуловски. Тој е презентиран секаде во светот, не само во Македонија. Добитник на многу награди и меѓународни и наши. Значи, еден еминентен уметник презентира во Гостивар. Ќе видите дека е специфичен, со посебен концепт. Неговите слики имаат една гама црна, значи монохромна. Да, темното или црното не значи нешто лошо, нешто повеќе асоцира на мистичност. На отворањето на изложбата свое обраќање имаше директорот на Центарот за култура Ход Мифтари. Мице Јанкуловски е уметник по специфична појава, препознатлив пристап, фасцинантни истражувања и оригинални резултати. Неговата уметност зрачи со хармонија, убавина, мир и сочувство. Таа е резултат на долгогодишно креативно истражување на уметникот, забележително воздржани, далечни и тивки, делата носат длабок филозофски поттекст, праќајќи ги визуелните пораки кон вечноста. Слободата, виртуознота, како и целосното спојување на идејата, концептот и резултатот, обично ги карактеризираат сликите на Јанкуловски. Тој е уметник кој ја вреднува со исклучително значење своето место во светот на современата уметност. Со својата автономна креативна територија што ја воведува публиката во простори, светови и димензии исполнети со уникатна аура. Мице Јанкуловски е сликар и карикатурист. Добитник е на повеќе награди и признанија, меѓу кои Ел Греко награда за најдобар уметник, Лоренцо Ил Манјифико награда за животно остварување, награда Уметник на светот, Гран При на Меѓународно графичко биенале во Бугарија и други.